По страшната природна катастрофа која го зафати главниот град и селата во околината, граѓаните на Република Македонија преку социјалните медиуми превземаа иницијатива за помош на настраданите. Со повик на телефонскиот број од сите мрежи, 143400, донирате 100 денари за хуманитарните активности на Црвениот крст. Пред Веро центарот, вчера по иницијатива на твитерџии исто така беше отворен пункт за собирање потребни средства за настраданите. Она што се апелира да се донесе е флаширана вода за пиење, затворена спакувана храна која не се расипува, пелени за бебиња. Исто така, Општина Аеродром ги отвори основните училишта на нејзина територија за собирање на хуманитарна помош. Донацијата може да се изврши во период од 8 до 22 часот. На специјализирана мапа на Google пак поставени се хуманитарните пунктови во кои може да се донира помош за настраданите во поплавите. На мапата се прикажани и прифатните центри за укажување помош на граѓаните кои имаат потреба. Информациите околу поплавените подрачја граѓаните може да ги најдат и на социјалната мрежа Facebook во групата Хуманитарна помош за поплавените семејства во Скопје. Во групата има 24 часа достапен администратор за логистика и давање помош. Исто така, отворена е и донација на средства во денари, Фонд на солидарност на Црвениот крст на Република Македонија, на која може да се донираат парични средства, како и донација на средства во странска валута.